Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, синоќа пратениците од мнозинството во Собранието беа подготвени да донесат одлука со која му се овозможува на судот да ги продолжи непречено своите процеси. Пратениците беа подготвени да овозможат правдата за 27 април да се тера до крај. Но претседателот на Собранието, Тала Џафери, ја прекина седницата и не дозволи да има гласање за одземање на имунитет на обвинетиот пратеник Трајко Вељановски. Претседателот на Собранието, Тала Џафери, должи одговор на јавноста, должи одговор на граѓаните. Зошто ја прекина седницата за одземање на имунитетот на пратеникот Трајко Вељановски? Кворум постоеше. Мнозинството беше спремно за гласање. Граѓаните прашуваат, а Тала Џафери е должен да им објасни и на јавноста и на колегите пратеници зошто беше прекината седницата на која требаше да биде одземен имунитетот на обвинетиот за организација на 27 април Трајко Вељановски. Бараме принципиелност. Собранието е должно да постапува и да му овозможи на судот непречено да работи. За Трајко Вељановски мора да важат истите процедури и правила како и за секој друг пратеник. Исто како и за секој граѓанин на оваа држава. Собранието мора да постапува како што секогаш постапувало за сите други пратеници кои биле обвинети и за кои се барало одлука за нивната одговорност. Поради ова, во Собранието денес нема услови да продолжат останатите активности. 27 април е крвав настан, а неговите организатори мора да одговараат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е одговорна партија, со одговорна пратеничка група. Правдата, интересот на јавноста за нас е на прво место. Јавноста бара одговори, дали се калкулирало синоќа или не, а претседателот Тала Џафери треба да одговори.